Цената на струјата најверојатно нема да поевтини и покрај намалувањето на вредноста кај производната енергија од околу 10% во првиот квартал од 2025 година и најверојатно ќе остане иста до крајот на годината. Председателот на регулаторна комисија Марко Беслимовски вели дека не гледа причина за корекција доколку цената биде иста и на тендерот што треба да го распише Евана Хом за втората половина од 2025. Клучно со 30 јуни се обезбедени количините на електрична енергија. Сега, во наредниот период, Евана Хоум ќе распише тендер за наредниот период. Доколку цената која што ќе се понуди на тој тендер е иста, како што е постоечката, или пак е приближно иста, не гледам никаква причина за било каква промена на цената на електричната енергија. Новата регулатива за енергетика е објавен во службен весник и стапува на сила од 29 мај, затоа носителите на лиценци за вршење на енергетски дејности, вклучувајќи ги и оние за пробна работа, треба да поднесат барање за промена до регулаторна, во спротивно актуелната ќе им престане да важи. Рокот за промена е до 30 јуни. Уставниот суд пак донесе одлука да се уќинат ставки од членот 54 од законот, а се однесуваат на условите за исклучување од парното грејење во Скопје. Беслимовски вели дека ќе се почитува одлуката на уставен, ама ќе има оптоварување на системот за електрична енергија и цената за парно би се зголемила поради намалувањето на корисници. Тоа може да придонесе до зголемен број на исклучени потрошувачи, што ќе влијае негативно на цената за топлинска енергија, односно ќе доведе до зголемување на цената за топлинска енергија, а од она, од што особено се плашам, е доколку тие потрошувачи кои што би се исклучиле и би започнале да се греат на електрична енергија, ќе го оптоварат особено дистрибутивниот систем во градот Скопје. Дистрибутивниот систем во градот Скопје е проектиран со трафостаници и со мрежа со послаб капацитет тамо каде што има организиран систем за топлинска енергија. На 18 мај пак во раните утрински часови пола Македонија остана без електрична енергија, за што од МЕПСО информираа дека тоа се случило поради дефекти и испад на 110 киловатна преносна мрежа. Според проценките на првиот човек на регулаторна, причината е поради повисоки напони во одредени подрачја во земјата, но истите се регулираат со системски резерви и се надева дека тоа нема да се повтори, додека пак МЕПСО треба да постави кондензаторска батерија во неговото ино како не би се случувале вакви колапси.